На 1 јуни, околу 3 часот, на обиколницата Куманово — Свети Николе од страна на патрулна служба од Кумановската полиција забележано било комбе Форд Транзит со струмички регистарски таблички, сопственост на Ј.М., 42 години, од Струмица, кое било придружувано од автомобилот Ауди А3 со бугарски национални ознаки и автомобил Ауди А6 со струмички регистарски таблички. Полицајците го сопреле автомобилот Ауди А3, сопственост и управувано од Г.С., 33, од Струмица, и сопатникот И.К., 29, од Струмица, и автомобилот Ауди А6, управуван од С.А., 35 години, од Струмица, и сопатникот Ѓ.Д., 24 годишен, од Струмица, пошто двете возила и лицата биле приведени во СВР Куманово за расчистување на настанот. Од страна на друга полициска патрола во населбата Добрашине било пронајдено напуштено комби Форд Транзит и било извршен преглед во возилото. Таму биле пронајдени 39 мигранти, од кои 21 било малолетно лице. Истите не поседувале документи за идентификација. По наредба на Јавното обвинителство, три полнолетни мигранти ќе бидат сместени во Прифатниот центар во Скопје до расветлување на настанот, додека останатите 36 лица мигранти ќе бидат вратени во транзитниот центар Винојуг кај Гевгелија, а потоа ќе бидат препратени во Грција.